Давеник во Вардар со амбулантни возила, хеликоптер, чамци за спасување се одржа вежбата за справување со поплави во урбана средина. Во случај на давеник најпрвин реагираат нуркачките тимови, пожарникарите и волонтерите на Црвениот крст, а веднаш по спасување на загрозените настапува и пружањето итна медицинска помош. Целата акција се одвиваше со специализираната опрема во случај на поплави, која стои на располагање на службите. Со вежбата раководеше штабот за заштита и спасување на град Скопје. Градот Скопје во својата долга историја се соочувал со голем број на природни катастрофи, меѓу кои поплави, од кои што најголемите се 1962 година, како и 1979 година. Ние, луѓето, не можеме да влијаеме на појавата на природни катастрофи, но затоа можеме да направиме многу во намалувањето на штетите, особено во спасување на животот на загрозените граѓани, како и за заштита на нивниот имот. За вежбата беа ангажирани 185 лица од институциите и 50 на волонтери, а целта е зајакнување на локалните капацитети за справување со поплави, проверка на професионалните служби и на граѓаните за действување во вонредни ситуации, како и градење на добри практики во можен случај на вистинска поплава при прелевање на Вардар.